Гледате Республика со државниот обвинител Љубомир Јубевски и со Марко Трошановски, председател на невладината организација Институт за демократија, ќе разговараме за тоа дали има воља за справување со корупцијата. Добар ден за нашите гости. Господине обвинителе, последна афера, последен случај што го отвори јавното обвинителство е аферата Рекет. За сега има двајца осумничени, може ли да се очекува проширување на истрагата? А обвинителството веќе и при пресконференцијата најави дека доколку дојде до сознание за инволвираност и на други лица, не е спорно дека истрагата ќе ја прошири, а исто така и доколку се утврди да докази за постоење на кривични дела, истрагата ќе се прошири во тој дел. Да. Во меѓувреме во јавноста излегуваат различни информации, дека биле префрлени пари на невладината организација на Бојан Јовановски, еден од осумничените кој сега е во притвор. Имавме информации дека бил форматиран телефонот на специјалната јавна обвинителка која поднесе оставка. Како јавноста да очекува побрзо да има и разрешница и други инволвирани да бидат опфатени со истрагата? Обвинителството е определено случајот и настаните целосно да ги истражи од кривично правен аспект и како што е познато, ние објавивме во јавноста дека во овој дел вие новинарите што пишувате и во исто време што имаме други сознанија дека сите тие ги проверуваме и повторно ќе речем зависи од исходот на оваа постапка од обезбедените докази, обвинителството ќе донесе соодветни јавни обвинителски одлуки. Така, ги следите, значи, сите овие написи? Да, точно е дека тие написи ги следиме. Покрај тоа, ние имаме и врз основа на досегашната предкривична постапка, имаме определени сознанија за кривични дела и противправни действија. Кога може да се очекува некоја по-конкретна акција? Неблагодарно е да се прогнозира кога би завршила истрагата. Како што е познато, зависно од действијата што ќе ги преземе или што е нужно да ги преземе обвинителот кој постапува по предметот, но секако дека обвинителството приоритетно го работи овој предмет. Значи, наскоро може да очекуваме и проширување на истрагата и со други инволвирани лица. Па, што ми интензивно се работи. Па, ке речем, ако нам доказите кои што сега се изведуваат во текот на истрагата не упатат, ние истрагата ќе ја прошириме и кон други лица, но и за други действија, вклучувајќи ги она действија за кое ја отворивме истрагата. Специјалната јавна обвинителка не е повикана на распит, каде се јана? Не. Не е повикано, но доколку има потреба и се укаже потреба, обвинителството ќе ја повика. Така. Трошановски, како овој случај се обелодени од страна на јавното обвинителство во истиот ден кога специјалната јавна обвинителка поднесе оставка на функцијата шеф на СЈО? Како овој случај влијаеше врз перцепцијата на јавноста за борбата против корупцијата? Свесни сме дека довербата на во институциите на јавноста низ годините постојано опаѓаше и впрочем и довербата на СЈО од многу високите 50% кои што ги уживаше до пред 2-3 години падна околу на процент околу 30 и нешто. Довербата во судството и јавното обвинителство исто така континуирано бележи пад наназад со годините. Овој случај е да се биде или не за јавност, за вербата во право, правна држава, во враќање, во споставување конечно на владење на правот. На некој начин случајот е меч со две острици или ќе го пресече синџирот на оној зол круг, спирала на корупција конечно, или ќе ја пресече евроатлантската амбиција на Македонија и крајно усмрти, да речам, довербата на граѓаните дека правда во оваа држава може да има и дека таа ќе биде за сите, ќе важи подеднакво. Така е, борбата против корупцијата и криминалот и натаму остануваат клучен предизвик за државата. Обвинителу, може ли да ги набројите петте чекори кои ни се клучни за ефикасна борба против корупцијата? Најпрво мислам дека треба во делот на борбата против корупцијата најпрво треба да се преземат чекори кои се од превентивен карактер. Например, сите оние што вршат јавни овластувања треба да се пропишат јасни процедури
а потоа дискреционите права на луѓето кои решаваат за одредени права треба да се намалат во значително. Исто така треба да имаме едуцирана администрација која што ќе ги извршува, потоа да функционира одговорноста за во оние сите кои вршат јавни овластувања и секако дека е неопходен ефикасен кривичен прогон на сите оние сторители на кривични дела. Така, ќе позговоруваме за сите поуделно, Трошановски, кои се според вас петте чекори? Нултата аксиома е дека корупцијата не може да се искорени, може да се значително само намали. Ако појдеме од тука, првиот чекор кој што би требало да се превземе е дефинитивно да се покаже дека корупцијата не се исплати, дека ако некој или посегне по корупција, ќе биде санкциониран за тоа. И тука јавното обвинителство има исклучително важна улога. Впрочем, и останати други институции, но јавното обвинителство ДКСК се најекспонирани во овој момент во таа област. Одговорноста, како што спомена обвинителот, одговорноста мора да се научи дека секоја одговорност за кривично дело е лична, дека во нашето општество релативизирање на тоа дека некој бил принуден да потпише, но не бил наредбодавател и така натаму, на некој начин ја релативизира и разблажнува перцепцијата за тоа што е коруптивно дијање, јавноста им простува на некој граѓан, институциите им прогледуваат низ прсти, меѓутоа секој мора да биде санкциониран за својот удел во коруптивниот ланец, тоа е втората работа. Различни случаи на корупција различно ја сузбиваат корупцијата. Да речеме, ако санкционираме некој поради украдени кебапчиња, влијанието кој што во сузбивањето на корупција ќе има овој случај не е подеднако иска како оној на случаите со висока корупција. Тие се најважните и фокусот, ресурсите, вниманието мора да биде посветен на таквите тешки случаи, односно високата корупција. Мора да се испорача правда, мора луѓе да завршат зад решетки. Ние имаме ситуации кога дел од овие работи не се во надлежност само на јавното обвинителство се разбира, меѓутоа имаме случај кои осудени високи поранешни функционери, премиери и министри се уште не се во затвор поради низа нели објаснување. И последниот чекор е инвестиција во институциите на прогон, конкретно ресурсите на јавното обвинителство конечно мора да бидат зајакнети. Со години функционира под прагот на функционалност оваа институција поради отсутството на луѓе, техничка опрема, просторија. Да, тука е обвинителот, каква е ситуацијата? Може ли да ни кажете колку годишно пријави стигнуваат во јавното обвинителство, колку обвинители работат нови? Значи, каков е кадровскиот и техничките капацитети и ресурси на јавното обвинителство? На годишно ниво јавното обвинителство прима кривични пријави за 30.000 лица, отприлика. Некоја година тој број се зголемува, некоја се смалува. Лица, значи, не пријави. Лица, значи, може за... бидејќи ние евиденцијата водиме по лица. И покрај тоа имаме нерешени кривични пријави од претходната година, така што обвинителството на годишно ниво негде постапува со 40-45.000 лица. Во делот на ресурсите, да истакнам само неколку податоци, дека обвинителството пред да премине истрагата во негова надлежност бројаше 220 обвинители, сега со истрага во негова надлежност работи со 172 обвинители. Овој податок се должи на тоа што Академијата не може да продуцира доволен број на обвинители. А познато е дека во основните обвинителства може да се влезе само со завршена Академија за суди и јавни обвинители. Во исто време, исто така, и финансиската состојба на обвинителството, односно средствата за работа, не се доволни да ги покријат сите расходи кои ги има обвинителството во делот на вештачењата, преводот и така натаму. А исто така, обвинителството нема соодветен број ниту на јавно административни службеници.
Баравте, имавте контакти со властите за да ви дадат и финансиска подршка за да може и за нови вработувања? Да, барем во неколку наврати сме остварили контакти и јас мислам дека веќе ќе заврши овој процес на хармонизација на правото и дека следниот чекор ќе мора да биде да се определат доволно материјални средства кои што нема да ја оневозможуваат работата на обвинителството. Во тој контекст мислам дека приоритетно е сега формирањето на 4 истражни центри во 4 поголеми обвинителства, зашто овие кривични дела за кои сега зборуваме, очигледно дека не се работат на стариот начин, мора да се работат со истражители, со други помошни лица, бидејќи, повторно ќе речем, за нив е и сложена истрагата и во текот на истрагата потребни се и повеќе материјални средства. Така, е тоа сакав да ве прашам, каква ви е соработката со другите институции со кои што сте упатени да соработувате? Мислам дека таа соработка е добра, имаме добра соработка со сите институции кои се занимаваат со кривични дела, добра е соработката и со Министерството за внатрешни работи, со финансиската полиција, управата за финансиско разузнавање и другите институции на кои е упатено јавното обвинителство. Трошановски, неговата невладина ја следат и работата на сите институции во борбата против корупцијата. Како ја оценувате вие работата на обвинителството? Нако со само, пошто имаме други мисли. Мислам, како што реков, потребен е зголемување бројот на истражители, генерално на било какви ресурси кои што институцијата и се потребни. Во овој период институцијата е фокусирана, она што во април го констатиравме ние, дека најголем дел од случаите се во полето на недозволена трговија со луѓе и со наркотици, некакви форми на злосторничко здружување. Меѓутоа, као што реков, најважното, високата борба против корупцијата, во голем дел отсутствува. Ке видиме, рекет е исклучително важен, меѓутоа се империја е исто така случај кој што не е директно потикнат од ОИО, меѓутоа е нели во тој домен на многу важни случај за нашето општество. И тука некаде во овие 2-3 збора би резимирал проценката. Да, веќе со месеци трајат и разговорите меѓу политичките партии за новиот закон за јавно обвинителство. Што очекувате од овој закон? Јас очекувам дека законот што ќе го усвои собранието на Република Северна Македонија ќе има јасни одредби во делот на јавното обвинителство. Пред се овај е организационен закон. Само да ги истакнам неколку поенти од законот, тоа е дека на друг начин се регулира одговорноста на јавните обвинители, потоа се воведува професионалност во делот на кариерата од пониските во повисоките обвинителства и се разбира клучното прашање што се очекува да овој закон да го разреши е, така да речем, интегрирањето на специјалното јавно обвинителство во јавното обвинителство на Република Северна Македонија. Ве консултираат вас за овој закон? Првиот текст на законот го работеше работна група во која мнозинството беа јавни обвинители со учество на професори, потоа знаете дека почна партиите, представниците на власта со опозицијата да разговараат за определени решенија во законот. Кој ќе биде крајниот резултат од тие преговори, не ми е познато, но повторно ќе речем, очекувам да имаме еден модерен закон, еден закон со јасни одредби и мислам дека овој закон не треба да ги тангира постапките, бидејќи... Мислите на постапките кои што ги веќе започна специјалното јавно обвинителство. Да. Така. Трошановски, сите политички партии декларативно се за неселективна борба против корупцијата, но кога ќе дојдат еве овие преговори за законот за јавно обвинителство, гледаме дека се бараат модалитети и како да се избегнат, да се запрат некои истраги, да се избегне кривичната одговорност. Очекувате да се изготви добар, солиден закон за јавно обвинителство? Очигледно нема поместување во преговорите. Тоа што владата го направи со вториот нацрт закон за обвинителство е
некој начин на политичка интервенција во закон кој што беше прилично добар предходно, интервенција која што да реч, на некој начин удри по автономијата или интегритетот на СИО, меѓутоа и во ваков закон местото на СИО мислам дека е добро. Најважно е да се зачува компактноста на истражувачките тимови внатре, да може тие независно да функционираат, да нема целосна вертикала на хиерархија на подреденост и нормално материјалите, односно бомбите така наречени, да не бидат уништени. Тоа е на крај на краиштата материјал или документ кој што останува и за историјата и за науката, не само за борбата против правото во конкретниот момент од нашата државност. Значи, зборувавме за проблемите со кои се соочува јавното обвинителство, со финансискиот и со кадровскиот потенцијал. Би го завршила овој разговор и со одговорноста за обвинителите. Се имаше најави, па сега веќе се затишеа за ветинг во судството, во правосудството, во обвинителството. Вие поддржувате ваков процес? Јас спомнав дека поддржувам некој процес, дали тоа ќе е ветинг, но поддржувам еден процес во кој во обвинителството ќе останат обвинителите кои се непристрасни, кои се самостојни во нивната работа, кои неселективно ќе го гонат криминалот и верувам дека во тој дел, во натамошниот период, посебно советот на јавните обвинители ќе преземе соодветни дејства. Мислам дека ветингот е проблематично решение. Прво, немаме доволен број на јавни обвинители за да... Може да се направи. Да, ако се трнат голем дел од нив, тотално ќе биде блокирана институцијата која што инака не може да функционира. Да, чини време многу тој процес исто така. Исто така е голем ризикот за политичка инструментализација на процесот, посебно во држави каде што голем дел институциите имаат проблем со интегритет. Иве обвинителот вика советот на обвинители да ја преземе. Така сакав да завршам ја. На крајот на криштата постои советот на обвинители кој што треба да си ја работи работата во тој домен и да санкционира обвинители кои што не функционираат, како што и советот за суди, нели, го санкционираше судијата за злоупотреба на АКМИ системот и нели има во тек постапка за претставот на Врховен суд. Во таа насока треба уште поактивно и проактивно да работи Советот на обвинители. Мислам дека тоа решение ќе го задоволи овој проблем со професионалност и интегритетот на јавните обвинители. Очите на јавноста, на граѓанското општество се фокусирани тука и верувам дека и во престојниот период притисокот ќе биде уште поголем. Така, тоа сакав да завршам токму со таа поента дека и ние како новинари, и вие како невладен сектор, значи остануваме тука да ја следиме борбата против корупцијата и колку институциите се ефикасни на овој план. Господине обвинителе, ви благодарам за разговорот. Рачановски исто така. Гледавте Республика, разговаравме дали има волја за корупцијата со државниот јавен обвинител и со Рачановски од Институтот за демократија.